Се чекаат резултатите за смртта на 11-годишниот Илчо Дохрид, кој пред два месеци беше примен во групен дом во специјалниот завод во Демиркапија, откако неговата потресна судбина ја брануваше јавноста. Тој на 7 август од детската клиника во Скопје, каде што бил на лекување, е префорен во специјалниот завод во Демиркапија. По препорака на докторите од детската клиника, Илче бил на посебен режим на исхрана за да неговиот имунитет биде зајакнат, изјави за телевизија 24 директорката на заводот Александра Велковска. Таа вели дека во текот на овие два месеци Илче неколку пати бил посетен од директорката на детската клиника во Скопје, како и од центарот за социјална работа од Охрид, под чие деловно старателство тој бил, и истакнува дека тие биле задоволни од условите во кои тој е сместен и за начинот на кој таму живее. Смртта ги изненадила сите, бидејќи претходните денови тој бил во стабилна состојба. Имал само благо покачена телесна температура, вели Велковска. Морам да кажам дека Илче почина ненадејно. Од тие причини, заради тоа што матичниот лекар, кога констатира во текот на вчерашниот ден смрт, во 18 часот, не можеше да утврди точната причина за смрт, јас инсистирав да биде повикан јавен обвинител и телото да биде предадено на обдукција, и така и направивме. Се додека не го добиеме извештајот од обдукција, нема да сме во можност да кажеме било каква друга информација околу смртта на Илче. Од страна на јавното обвинителство во Кавадарци, заедно со увидна екипа од МВР, направен е увид во малиот групен дом во село Корешница. Јавниот обвинител издал наредба да биде направена обдукција со цел да се истражи причината за ненадејната смрт. Информацијата со жалење ја потврди и од Министерството за труд и социјална политика, потврдувајќи дека неговата здравствена состојба во изминатиот период била стабилна. Неговата здравствена состојба изминатиот период беше стабилна и постојано беше под надзор на стручни лица. Потресната приказна на 11-годишниот Илчо Дохрид, кој боледуваше од церебрална парализа, имаше и други здравствени психички нарушувања, ја кренаа јавноста на нозе откако беше објавено дека тој е напуштен од двајцата родители, а една година наназад не бил ниту еднаш искапен и оставен без соодветна терапија. Откако беше пронајден сам во исклучително лоши услови, во тешка состојба, Илче беше хоспитализиран на клиниката за детски болести во Скопје. По 10-дневно лекување, на 7 август беше испратен во групниот дом при специјалниот завод Демиркапија, каде вчера ненадејно почина.